Ne sam ovaj. Sam sam. Zabuce ji zabite do koren во стеблото на мојот рбет и држи се. Одам. Бел е срцот што не чека. Не сам овај. Сам сум. Забуцај ги прстите до лакот во модрите пени на мојава коса. И држи се. Пливам. Зелено е дното што не мами. Дното на едно море. Не оставај ме сам. Немој. Не самувај со мене. Денес. И не мисли дека сме мали, зашто е една трева над нас. И не мисли дека сме чеда на една змија, зашто ни е гнездо еден камен. И не е. И не е сонцето злотвор, што лежи во нашите жили.